Сите членови на СДСМ имаат бланко понуда од Движењето Знам и партијата Левица да преминат кај нив. А последниот повик до нив вчера го упати портпаролот на партијата Никола Мемов. Отворена е поканата за прием на сите членови на СДСМ. Движењето Знам за наша Македонија со своето учество во владата ќе биде гарантот дека никогаш повеќе работите нема да бидат исти во Македонија. Иста понуда ургентно стигна и од Левица, која одамна во членството на СДСМ гледа свој резервуар. Асокизацијата, т.е. распаѓањето на СДСМ, по примерот на пасок од Грција, е процес кој што го предвиде единствено Левица, кога никој не веруваше дека може да се случи и кога луѓе ни се смеја и сега гледате дека во вие обштествено-економско-социјални услови, тој процес ни се случува пред очи. А освен Левица, видовте дека и еден друг политички субјект, тоа е Знам на Максим Димитриевски, повика до членството на СДСМ да им се приклучи, но ние цениме дека граѓаните од левиот политички спектар нема да гласаат за привезок на ВМРО ДПМН, што значи им останува само Левица како опција, единствениот политички субјект кој што има сила и планира да се спротистави на целосната ваморизација на оваа држава, ја така би ја нарекол, која што ќе следи после локалните избори. Од СДСМ остро реагираат на овие покани, а Максим Димитриевски, нивниот некогашен виден член, сега го прогласија за слуга кој на ВМРО ДПМН му се продал и станал негова продолжена рака за неколку фотели. Срамно и жално е да се гледаат поранешни генерални секретари на СДСМ како министри, послушници во влада која ја водат луѓе што сакаат да ги убијат нивните довчерашни сопартици. СДСМ не го плашат ќорците на Максим Димитриевски и повиците за поделма на партијата. СДСМ е единствената вистинска опозиција која ќе се бори со сите сили за да се спречат штетните политики на владата на Мицковски и неговиот сателит Знам. Стои во објавата на СДСМ.